Нов фонд на книги добија одделенските библиотеки во Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ во Делчево. Преку проектот на УСАИД „Со читање до лидерство“, секој клас од прво до трето одделение доби библиотека на тркала, комплет од 10 книги, сликовници прилагодени за нивна возраст и прирачник за користење. Тоа е еден многу убав проект кој што ни овозможува еден модерен начин, нели, на и приод во наставата, посебно по македонски јазик. Одделенската библиотека за учениците од прво, второ и трето одделение и за подрачните училишта од Габрово и од Ѕвегор. Со тоа, нели, се зголемуваат фондот на книги во училиштето, бидејќи преку обуката од јазична писменост, нашите наставници, односно моите колеги, веќе си оформија свои одделенски книги и сега еве уште една убава можност преку спроведувањето на овие активности од проектот „Со читање до лидерство“ да се збогатуваат, нели, фондот на книги во одделенската библиотека. Учениците со задоволство ги прифатија книгите, од кои заедно со своите наставници на часовите ќе го збогатуваат своето знаење. Што добивте денес? Книги. Со секоја книга сме побогати. Книгите служат за да се читаат и да научите нешто. Да научиме нешто повеќе од книгите. Библиотека е нешто што се позајмуваат книги, што можеш да земеш книги и да ги вратиш. Место во кое се чуваат книгите и им се издаваат на читателите. Ние најчесто читаме текстови. Приказни, песнички. Имате ли вие библиотека во вашата училница? Имате ли книги? Има. Ви чита ли наставничката? Ни чита. Што најмногу ви чита? Песнички. Првите активности од овој проект Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ ги спроведе во месец мај, кога од страна на УСАИД беше спроведена проценка на стекнатите знаења по математика и јазична писменост. Проектот се спроведува во уште 60-тина основни училишта во државата.